или да се видиме со нашите представници на диаспората, или по возрастите, као што знаат да кажат, со нашинците. Така што, мило ми е што ве гледам во овој број, мило ми е што ве гледам заедно и што гледам дека има успех од тоа ваше заедништво. Тука сум да ви ги упатам поздравите од Македонија, од нашата татковина Македонија, да ви посакам се најдобро, бидејќи ова генерација на политичари во Македонија кажа дека мисли на вас и затоа прв пат на едни избори имаше можност и вие да гласате за ваш представник во Македонското собрание. Прв пат, значи, диаспората ќе може своите барања, ставови, мислења да ги искаже преку својот представник во Македонскиот парламент. Тоа може би за почеток символично, но сепак укажува дека вашата татковина Македонија мисли за вас. Се надеваме дека ова, иако беше прв пат да се избера, сепак е удел на сите вас во тоа како ќе функционира Македонија во иднина. Имавме изворедни избори, знаете, изборите завршија, сега сме во фаза на конституирање на собранието на Македонија, очекуваме наскоро владата да се формира и Македонија да продолжи по оној пат што го има зацртано, да биде земја која ќе биде достојна за почит. Затоа што ние навистина имаме многу голема историја, а малку географија. Али вие сте тие што ја шират добрината од Македонија секаде кај што живеат. И затоа еве нашиот светец Наум Охридски, кој не учел на времето како да се однесуваме, како да постапуваме, ве сплотил и вас ве обединил, и тоа кажува колку е вредно да се почитуваат обичаите, колку е вредно да се почитува традицијата и колку е битно вие бар еднаш во денот да помислите на вашата татковина, као што ние мислиме на вас. Така што ви посакувам многу успех во вашиот приватен живот, многу среќа и радост. Посакувам да бидете препознатливи по тоа што не знаат сите. Сите ја знаат Македонија по добрина. Оти ние ставаме да се надпреваруваме исклучиво по добрина. И да сме онакви какви што сме биле од секогаш. Сплотени меѓу себе, без разлика. Дал сме македонци, албанци, турци, власи, роми, бошњаци, сите што живеат во Македонија, ја чувствуваат моќта на Македонија. А Македонија навистина е нешто што е за почит. И треба затоа да бидеме пример и секаде кај што сме, кај што живееме, кај што работиме, а во тоа сум уверен лично при моите посети на нашите иселеници, секаде се пофалуване од домакините, дека се вредни луѓе, дека се домакини луѓе, дека се честни луѓе, дека се луѓе од збор, дека знаат да го почитуваат она што им се дава и да за тоа да возвратат. Затоа ви посакувам многу радост, многу среќа.